Николоска, која што прашува, која што вели: многу често среќавам дека не треба да се комбинираат јаглехидрати и протеини за ручек. Што мислиш ти за тоа и зошто не би требало да се комбинираат? Николоска, ја мислам дека тоа е глупост, затоа што никаде ти во природата немаш некомбиниран нутриенти и продукти. Во принцип, секој продукт кој што ќе го земеш од природата е комплекс од различни хранливи вредности. Така и да речеме, еве, многу често тоа се среќава во диети пред се, кај што ти викаат не јади, ако јадеш ориз, не јади со месо, ако јадеш тестенини, не го мешај со риба и така натаму, но ти ако погледнеш нутритивно и во самиот ориз имаш протеин, ако погледнеш и во тестенините, односно во пастата имаш протеин, имаш и во компирот протеин, само што можеби се помали проценти за разлика од јаглехидратите. Така да, немешањето на продуктите не може да се случи, бидејќи природата не ги создава на таков начин. И на крај на денот не се работи за тоа дали само ти ќе направиш стратегија за побрзо да ослабнеш, туку дали тоа тебе ти причинува и задоволство. Затоа што ако седнеш и да јадеш само ориз и салата, па и не е некое големо задоволство и на крај на денот нема да издржиш не знам колку долго, а тоа е и ја прави и клучната разлика. Ако не одржиш континуитет во спроведување на одредени навики, нема да видиш ниту континуитет во резултатите. Затоа не се оптеретувај со тоа дали треба да мешаш, како треба да ги делиш, дали да редуцираш, дали да кратиш, туку напротив, оптеретувај се со тоа дали доволно ја збогатуваш ти твојата исхрана и опушти се и не се плаши, затоа што стравот никогаш нема да ти донесе позитивни резултати.